Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, 13 август е значаен датум во поновата историја на Македонија. Денес одбележуваме 17 годишнината од потпишувањето на Охридскиот рамковен договор, кој стави крај на конфликтот, ги постави темелите на соживот во Република Македонија и го осигура интегритетот на нашата заедничка држава. Иако имаше обиди тие темели да бидат поткопани, успеавме заеднички да ги возобновиме. Денес градиме едно општество за сите. Општество каде сите се еднакви и имаат еднакви можности. Општество каде законот важи подеднакво за сите. Во исто време се помиривме со нашите соседи и го зацврстивме пријателството. Со Република Бугарија потпишавме договор за пријателство, добрососедство и соработка и ги заштитивме националните интереси на двете страни. Истовремено ја поттикнуваме и олеснуваме заедничката европска иднина на младите од двете земји, како и меѓусебната економска соработка. Договорот со Бугарија, како и договорот со Грција, се документи кои градат мостови меѓу граѓаните и кои создаваат сојузништво. Договорот со Република Грција го потпишавме во интерес на иднината на Република Македонија и на сите граѓани на оваа наша земја, без разлика на етничка, верска или политичка припадност. Договорот го заштитува македонскиот идентитет. Македонскиот идентитет, според членот 7 од договорот, ги отсликува нашата територија, нашиот јазик и нашиот народ со своја историја, своја култура и со свое наследство. Со договорот, нашето државјанство е потврдено како македонско. Официјалниот јазик на нашата држава е заштитен како македонски јазик, без фусноти или додавки. Македонската иднина е загарантирана. Со потпишувањето на договорот во Преспа ја отстранивме и последната пречка на патот на нашата земја за влез во НАТО и за почеток на преговори за влез во Европската Унија. Стануваме членка на семејството на НАТО и на Европската Унија, каде што вредносно и цивилизациски припаѓаме. Обезбедуваме стабилност, безбедност, економски развој, раст и подобар животен стандард. Она што ни преостанува е да бидеме храбри. Храброста значи обединети, горди и достоинствено заедно да кажеме да за заедничката светла иднина. На 30 септември секој од нас има можност да биде еден од творците на Европска Македонија. Историската шанса за нашата иднина е пред нас, имаме одговорност да ја искористиме, да кажеме да за македонската иднина. Благодарам.